Руската паравоена група Вагнер беше активна во неколку африкански земји, вклучително и Либија, каде што незините борци му помогнаа на генералот Калифа Хифтар во замена за пристап до либиската нафта и газ. Тие често беа обвинети за кршење на човековите права. Во јуни минатата година шефот на Вагнер, Евгений Пригожин, потикна неуспешен бунт против официјална Москва и групата беше распуштена. Пригожин загина во авионска несреќа 2 месеци подоцна. Тоа остави дилема за Кремљ. Што да прави со операциите на Вагнер во Африка? По тој така наречен бунт, беше донесена одлука дека ќе биде подобро да се трансформираат. Според анализата на Британскиот кралски институт, Москва ја ребрендираше групата Вагнер како експедицијски корпус на Руската воена разузнавачка агенција, со цел да регрутира дополнителни 40.000 војници кои ќе служат во силите. Незината цел е да ги обезбеди руските интереси во странство, вклучително и пристапот до минералните ресурси, и истовремено да ја намали ранливоста на Москва од западните санкции, се вели во извештајот. Се работи за проширување на колониализмот во земјите од глобалниот југ. Во моментов тие се многу фокусирани на африканските земји, но имаат планови за Јужна Америка и некои азиски земји. Имаат политички технолози, медиумски експерти, разузнавачи кои се специализирани за политичко војување и економски операции. Значи, идејата е не само да се инфилтрираат во тие земји на глобалниот југ, туку и да воспостават проруски режими. Москва активно ја пласира таа понуда до африканските влади. Го продаваат овој концепт како така наречен пакет за обстанок на режим. Во извештајот се вели дека Русија помогнала да се потикнат воени преврати во делови од Африка и сега се обидува да го смени влијанието од Западот. Франција и други европски земји испратија војници во Мали 2013-та за да помогнат во борбата против исламските бунтовници, но тие беа повлечени 2022-та по воениот удар во земјата. Минатата година се повлекоа и мировните сили на Обединетите нации. Неколку стотици борци подржани од Русија сега се во Мали и ја подржуваат хунтата. Москва ги подржа и воените влади во Нигер и Буркина Фасо. Рускиот претседател Владимир Путин негираше каков било план за остранување на западното влијание во тој африкански регион. Не ставим пред собой таких задач. У нас там... Да бидам искрен, генерално таму немаме национални интереси на руско државно ниво. Ние сме пријатели со тие земји. Извештајот од Лондонскиот институт го оспорува тоа тврдење, вели дека новиот руски експедицијски корпус покажува дека Кремљ конечно одлучил експлицитно да го подкопа меѓународниот систем.